Просечната месечна нето плата повработен според Државниот завод за статистика за месец ноември 2013 година изнесувала 21.054 денари. Индексот на просечната нето плата за ноември 2013 во однос на ноември 2012 година изнесува 100,9. Зголемувањето се должи на зголемената месечна нето плата по секторите. Снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација за 6,2%, транспорт и складирање за 5,3% и дејности на здравствена и социјална заштита од 3,6%. Намалување на месечната нето плата во ноември во однос на месец октомври 2013 година се бележи во секторите. Рударство и вадење на камен од 8,8%, снабдување со вода, отстранување на отпадни води, управување со отпадни дејности за санација на околината од 6,3% и градежништво од 4,2%.